Денеска во јавната општинска установа Библиотека Искра е отворена ретроспективната изложба 2013-2023 „Културно наследство на Кочани и Кочанско. Творби од едукативни работилници реализирани од 2013 до 2023 година“. Носител и организатор на деценискиот проект, од каде произлегуваат делата кои беа представени на ретроспективната изложба, е советник археолог Илинка Атанасова, под покровителство на Археолошкиот музеј на Северна Македонија, а со финансиска поддршка на Министерството за култура. Денес е отварањето на ретроспективна изложба за кочанското културно наследство, Кочани и Кочанско. Тоа е еден проект кој што веќе се работи повеќе од 20-тина години во континуитет, меѓутоа последните 10 години е во проекција на Археолошки музеј на Република Северна Македонија и заради тоа правиме едно јубилејно обележување од 10 години. Во овие едукативни работилници во изминатите 20-тина години се поминати сигурно околу 1000 ученици од кочанските училишта и од училиштата од соседните општини. Овде би ја споменала општина Зрновци, кои што на нивно барање веќе неколку години исто така се вклучени во едукацијата. Творбите кои што ќе бидат изложени сега се еден мал дел избрани од тие едукативни работилници. Имаме околу 35 платна, повеќе цртежи, творби, керамички предмети декорирани со предмети соодветни на оригиналните и на изработката им претходеше најпрво едукација. На тој начин сметавме дека музеите веќе излегуваат од своите рамки и се вклучуваат во училиштата и на тој начин, на еден полесно пристаплив начин, ги запознаваат со културното наследство на Кочани и Кочанско.